Добар ден и добредојдовте во најновата Телма Амбуланта, емисија во која секој работен ден зборуваме за здравјето. Раничките во устата може да создадат голема непријатност. Која е причината што се појавуваат и дали секоја раничка во устата представува афта, како што веруваат луѓето? Професор доктор Мирјана Поповска, специјалист по парадонтологија и орална медицина од Универзитетскиот стоматолошки клинички центар, е нашата денешна гостинка во Телма Амбуланта. Професорке, добар ден и добре дојдовте во емисијата. Добар ден, Марија. Посебно задоволство ми е повторно да работиме на една тема актуелна за нашите гледачи и нашите слушатели. Професорке, дали е точно дека повредите во устата, дури и ако се работи за длабоки рани кои што се шиени, поминуваат релативно брзо и, речи си, никогаш не оставаат последици? Па вака, устната празнина представува една средина која што е изложена на постојани влијанија од различна природа. Тие може да бидат од надворешна природа, од внатрешна, може да бидат исто влијанија или фактори, може да биде погодена од одредени фактори кои што може да ја повредат. Повредите секогаш доведуваат до одредени оштетувања, кои што оштетувања може да имаат различна природа, меѓутоа исто така различен тек на заздравување, различен механизам и различни последици. Што значи дека причините за нивното, односно начинот на нивното заздравување е сосема различен и тоа зависи од различни причини. Имаме ранички кои што се појавуваат во устата, кои што се мали и кои што многу бргу заздравуваат за ден-два, кои што не оставаат никакви последици. Имаме ранички кои што се поголеми во обем, кои што, на кои што им е потребно подолго време и не оставаат лузни, но имаме и рани кои што се подлабоки, поголеми, пошироки и кои што остануваат, создаваат, односно заздравуваат, но создаваат лузна. Што значи дека се зависи од факторот кој што ја предизвикува повредата, но зависи исто така од обемот, од длабочината, од големината на раната и секако од многу други дополнителни пропратни причини. Кога ќе се појави раничка во устата, обично луѓето велат ми се појави афта. Веднаш да. Сметаат дека се работи за афта. Дали секоја раничка во устата е афта? Тоа не е уствари најголемиот проблем меѓу пациентите, меѓутоа за жал исто така и меѓу докторите. Секоја раничка се поистоветува со афта. Навистина афтите се промени кои што се многу чести во устната празнина, тие дури и се почести од сите други заболувања кои што може да се присутни во оралната празнина, но се не представува афта. Афтите се посебни морфи кои што си имаат своји обележија, си имаат своји карактеристики, па така да секоја рана уствари не представува афта. Тоа е уствари најголемата дилема затоа што пациентите секоја дури и оние црвенила обични кои што кај нив се појавуваат, дури и нешто некоја гребнатинка вела дека е афта. Меѓународот се знае дека афтите се многу чести, па затоа и ги поистоветуваат. Но ние, како доктори, а исто така се повеќе работиме нели со средината во која што се движиме и нашите пациенти, да ги упатиме дека имаме ранички кои што се безазелени, имаме ранички кои што повремено се јавуваат заради одредени причини, имаме афти, но имаме исто така и ранички кои што се многу поопасни и на кои што треба да им обрнеме малце повеќе внимание. Ајде така се... да се во устата не е афта. Така, не е се афта. Ајде да проговориме за разните типови, односно видови на ранички кои што може се појават во устата. Дали понекога се појавуваат ранички поради остри или пак остри заби или пак доколку некој заб се скрши? Тоа секако, дека многу ранички кои што се појавуваат во устата може да бидат последица на заби кои што се кариозни, заби кои што не се пломбирани, кои што не се третирани, или заби кои што се третирани, меѓутоа не се исполирани, имаат груби ивици, имаат неравна површина и тие може да бидат причина за еден ваков дефект кој што е безазлен, меѓутоа сепак предизвикува одредена субјективна симптоматологија. Потоа заби кои што се пломбирани и кои што се подкршени, исто така се причина. Протезите, старите и новите протези, исто така се причина за повреда на меките ткива во устната празнина. Сега, новите протези, во почетокот кога пациентите ги прават,
ретко на кого одеднаш протезата му се прилагодува максимално така како што е потребно во усната празнина, но заради тоа се потребни одредени корекции, па ако пациентите сакаат да се привикнат, затоа што голем дел од пациентите мислат дека ако се упорни и покрај болките што ги имаат и покрај проблемите што ги имаат, треба упорно да ги носат, може да предизвикаат раничка. Значи, на пациентите секако во почетокот им се објаснува дека доколку имаат некаква нелагодност во устата, задолжително треба да се јават на стоматолог. Но и старите протези исто така може, покрај долго носење, од кои што пациентите многу се задоволни, може да бидат причина за појава на раничка. Затоа што условите во устата се менуваат со текот на животот, протезите исто така претрпуваат промени во нивниот во нивната морфологија и слично, и од тие причини раничките се неминовни. Но тоа се ранички кои што ние ги викаме декубитални улцери или укуси или ерози, кои што лесно ги третираме и брзо поминуваат без секакви последици. Често пати агресивно ги миеме забите со четка за заби или пак со забен конец. Дали четката за заби и забниот конец може да бидат причина за еден ваков проблем? Секако, дека и забното четкање, доколку е несоодветно, доколку не е прилагодено така како што треба, доколку не е според техниките кои што треба и условите кои што треба да ги задоволиме, односно критериумите на четкањето, може да предизвика вакви повреди на меките ткива. Меѓутоа, повредите од забното четкање, несоодветното, агресивното четкање, брзото четкање, бидејќи нели сите ние понекогаш имаме време, а понекогаш немаме, па сакаме тоа на брзина да го направиме, можно е да се појават вакви оштетувања. Тие оштетувања претежно се на самото непце и тие може да бидат различни по својата сериозност и по својото процесот на нивното заздравување. Може да биде обична гребнатинка која што се случува во одредени ситуации, па дури и ние четкањето да сме го, односно пациентите да го совладале добро четкањето, можно е новите четкички за заби, оштрите влакненца и виците оштри може да доведе до оштетување. Оштетувањата може да бидат обични гребнатинки, тоа се црвенила кои што се безазлени. Може да бидат во облик на пликови. Меѓутоа, тие пликчиња се малце една посериозна состојба, која што кај нормално здраво непце всушност и не предизвикуваат, односно не се појавуваат. Вообичаено се појавуваат кај непце кое што е воспалено, кое што крвари, кое што е отечено, е тогаш пликот веќе може да биде посериозна една состојба. Може да биде точно мала посекотина. Значи, како што гребнала самото влакненце од четкичката. Или може да биде обичен убод, кој што ќе биде мал во димензија, но длабок. Па сите тие се еден вид механички повреди, кои што ние ги третираме на пациентите и им објаснуваме што треба да направат во таква ситуација, да сменат четкичката, да сменат техниката, да премачкуваат со некои одредени анилински бои и на тој начин уствари го решаваме проблем. Состојби кои што се многу чести во нашите ординации, но состојби кои што исто така и не се сериозни и не би требало на нив да им, мислам, да им посветиме некое посебно внимание со страф. Така. Да кажа. А се случува да добиеме ранички во устата и доколку се гризнеме. Понекогаш се случува на внатрешната страна на образот да имаме таков проблем. Зошто доаѓа до угриз на внатрешната страна од образот? Па да, и тоа ни се случува кога, да речеме, лако мо јадеме или брзаме, или пак, например, не сме прилагодиле храната така како што треба во големина во и слично, во облик и слично. И во тој случај можно е да ни се случат такви гризнувања, но, видете, тие гризнувања исто така се безопасни, бидејќи самиот организм при самото гризење, при самиот угриз чувствуваме болка, актот го прекинуваме и заради тоа и повредата ќе биде минимална. Или ќе биде мало црвенило, или ќе биде мал дефект кој што брзо ќе заздрави. Но постојат и одредени грицкања кои што главно се несвесни и кои што може да бидат резултат, да речеме, на некои одредени лоши навики. Несвесни лоши навики, па пациентите кои што имаат по-волуминозни образи, да ги интерпонираат, да ги повлекуваат внатрешната страна на образот помеѓу забите и да почнат да грицкаат. Во тој случај, тие се грицкања хронични, кои што се случуваат со месеци, со години
И тука кај пациентите имаме не големи дефекти, туку тоа се ситни мали повреди на самата лигавица, кои што се означуваат како еден вид на мали чипкести форми или во форма на мали парталчиња или крпчиња и скинати епител, кои што може да бидат подлога за некоја посериозна работа. А најсериозна состојба која што се случува при угризите се всушност епилептичните напади и угризите. Во една ситуација кога имаме епилепсија, можно е пациентот при самиот епилептичен напад да направи угриз несвесен, тогаш имаме неконтролирано гризење, каде што се формираат рани кои што се многу длабоки. Вообичаено во такви ситуации може да страда јазикот, и тоа бочните страни на јазикот, врвот према бочната страна или може да страда образната лигавица. Па тука веќе сериозноста е малце поголема, заради тоа што за да се заздрави самиот улкус или самата рана која што е создадена од угризувањето, сака малце повеќе време, понекогаш може би еден месец. А доколку пак се повтори на тоа место повторен напад и повторен угриз, тогаш лузните се големи, дефектите се формираат ткива кои што се цврсти, кои што на пациентот потоа му представуваат голем проблем и во говорот, и во исхраната, што значи дека сепак тоа е еден најсериозна состојба на угризнувања кои што може да се случат во устата. Како дел од несаканите дејства на хемотерапијата се вуваат ранички во устата. Дали овие ранички представуваат сериозен проблем? Да, точно е. Во ова ера на многу малигноми, многу расширени карциноматозни состојби меѓу луѓето, на вистина хемотерапијата и радиотерапијата се еден облик на тераписка процедура која што е необходна во третманот и во лекувањето на пациентите. И можни се и често пати во нашите ординации доаѓаат пациенти со такви последици. Да бидам подобро разбрана, хемотерапијата повеќе делува системски, таа не ја заобиколува ниту устната празнина, доведува и предизвикува одредени оштетувања во устната празнина, но радиотерапијата е уште поопасна и тука последиците по устата и појавата на раничките се многу поголеми отколку од хемотерапијата. Станува збор за лекување на малигноми кои што се случуваат на вратот и главата, особено кога имаме радиотерапија на орофарингеалните карциноми. Во тој случај раничките се неопходни, тоа се веќе не ранички, туку се тоа комплекс на проблеми кои што главно се појавуваат во устата. Знаете дека пред се каквов ќе биде ефектот и какво ќе биде оштетувањето и колку ќе бидат раните присутни во устата зависи од јачината на радиотерапијата, зависи исто така и од зависи од полето на зрачење, дали е блиску или подалеку, и зависи исто така од обемот на експозицијата. Значи би кажала дека прво и основно страдаат плунковните жлезди, чии што жлезден епител кој што е одговорен за лачењето на плунката почнува да се суши. На тој начин плунката не може да се продуцира нормално и целата уста почнува да ја губи влажноста. Ние знаеме дека устната е еден медиум во кој што плунката е главна, во која што плунката има многу функции, а сега незината основна функција да практично ја обложува целокупната уорална лигавица ќе ја изгуби. Во вакви услови на сувост доаѓа до невозможност кај пациентите одржување добра орална хигиена. Потоа имаме и физиолошката хигиена не се одржува, се намножува кариесот, самата устна празнина, незината лигавица почнува да го губи еластицитетот. Со тоа самата пука и создава поголеми или помали рани или ранички, кои што на пациентот му се еден голем проблем. Заради тоа, радиотерапијата, мислам секогаш ние со онколозите имаме соработка, во смисол како треба пациентите да бидат третирани пред да почнат со радиотерапија, бидејќи протоколот за лекувањето на ваквите пациенти опфаќа терапија која што ја превзема пациентот пред да почне со
радиотерапијата, потоа за време на радиотерапијата и после неа, за да го обезбеди оралниот медиум, затоа што тоа е медиум кој што е битен за неговата исхрана подоцна, исто така и за сите други функции кои што произлегуваат од устата. Професор Керанички, во устата понекогаш се јавуваат и припокачена температура. Да. Често кај децата. Ето и пример. Од каква природа се тие ранички? Дали се сега тоа афти или не? Не се. Афтите обично не одат со температура. Вака да, понекогаш во устата точно децата имаат температура и се појавуваат ранички. Во овој случај веќе ние ги елиминираме причините повреди, ги елиминираме причините, мислам, афтите и слично. Најчесто станува збор за вирусни афекции. Устата е многу подложна на дејството на вирусите, па така имаме една богата патологија која што се случува во нејзе, а се должи на активност на вирусите. Тоа е вирусот на херпес симплекс, кој што предизвикува и херпес симплекс и исто така и стоматитис херпетика. Потоа вирусот на варичела зостер, коксаки вирусот, Епштајн-Бар вирусот, значи сите тие вируси, вирусни афекции, кои што може да ја погодат устата, се поврзани со температура. Затоа ние велиме дека тие акутни состојби вирусни скоро секогаш имаат една друга клиничка манифестација која што се диаметрално се разликува од сите други рани кои што се појавуваат во устата, а каде што всушност раничките се основа на овие вирусни заболувања. А сега да појасните што се тоа точно афти, дали се болни, како изгледаат? Вака, афтите, како што кажав, се многу чести во нашата патологија. Афтите се многу лесни за препознавање. Еднаш да ја видите афтата, веќе понатаму никогаш нема да ја заборавите. За афтата да ја препознаете, не мора да бидете лекар, значи точно само да ги забележите нејзините морфолошки и физиолошки обележија и веќе ќе знаете дека еднаш појавената афта, всушност и понатаму сите други промени кои што се јавуваат, се афта или не се афта. Афтите се округли, правилни, да кажам, морфи, ние така ги нарекуваме, или површини, кои што се заобиколени со еден црвен прстен, може да бидат поголеми, може да бидат и помали, може да бидат повеќе бројни, помалку бројни. Меѓутоа, над површината секогаш имаат една беличеста обвивка. Афтите почнуваат да се шират од една мала промена од центарот, па потоа према периферијата. И најчесто се сретнуваат, ако зборуваме за оние најчести афти од минорен тип, затоа што имаме различни типови на афти, се расејани по оралната лигавица. Може да бидат различни на број. Може да бидат 20, може да бидат 10, може да бидат, но не повеќе бројни од десетина. Тие афти се болни. Меѓутоа, повеќе би кажала дека кај пациентите се појавува едно чувство на нелагодност, не може убаво да зборуваат, не може да се хранат, заради тоа што тие имаат една специфична болка, која што не е болка во права смисла, туку една повеќе нелагодност. И пациентите буквално страдаат заради тоа што не може да си ги обавуваат своите нормални активности физиолошки. Афтите од овој тип многу брзо зараснуваат, зараснуваат од прилика за 7 дена, иако можете да прочитате и до 15, но реално овој тип на афти заздравуваат некаде за 7 дена. Тие се повлекуваат и потоа местото останува сусема здраво, како никогаш ништо да не се појавило. Меѓутоа, секоја наредна состојба, која што може, да речеме, стрес, било каква друга, некоја болна состојба, тешка интервенција, вадење на зап, или пак инфективна болест заразна, може повторно да биде тригер фактор кој што ќе ја предизвика појавата на ваквите автозни морфи. Па ако се појават на истите места, тогаш веќе проблемот малце е поголем од вообичаено. Еве сега... Така, повелете. Но овие афти не се единствени. Значи имаме афти кои што се појавуваат и на задната, односно на предната страна на јазикот, тоа е за нас докторите, а за пациентите е задна, бидејќи таа е она која што не ја гледаат околу изводните канали. Тука имаме многу ситни мали афти, тие може да бидат и до 100 на број.
тие се уште полоши бидејќи се оневозможува движењето на јазикот, затоа што нели јазикот е орган кој што е подвижен, и тука проблемот е многу поголем. Процесот на заздравување исто е толку истиот, околу 7 до 15 дена, но проблематиката е малце поголема, односно субјективната симптоматологија малце полоша, бидејќи имаме многу афти, а тие практично секој од своја сите заедно ствари предизвикуваат голем физиолошки проблем. И на крај оние големите афти, тоа се мајорните афти, тоа се најголемите афти кои што се најмали, меѓутоа се најкрупни, тие може да бидат 1 до 3, се јавуваат на бочните делови на јазикот и тука диференцијално диагностички многу често може да ги помешаме со еден епилептичен угриз. Ако пациентот не му ја знаеме историјата дека има епилепсија или ако пациентот првпат ни доаѓа нас во ординација, па нас ни го тој податок го заобиколи дека уствари е епилептичар, бидејќи во изгледот и во процесот на заздравување и во времето на заздравување се многу слични едни на други. Тука ќе погледнаме еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со денешниот разговор. Продолжува денешната Телма амбуланта, зборуваме за ранички во устата со професор доктор Мирјана Поповска, специјалист по парадонтологија и орална медицина од Универзитетскиот соматолошки клинички центар во Скопје. Професор, ке пред малку зборувавме за афтите, какви се тие можат да бидат. Споменавте дел од тригер факторите кои што може да го потикнат нивното појавување. Некои луѓе нели ги имаат почесто, други пак никогаш во животот нема ваков проблем. Ајде сега да ги разгледаме најчистите причини кои што доведуваат до оваа состојба. Дали е точно дека недостигот од одредени витамини, како што е витаминот конкретно B12, може да доведе до појава на афти? Така, етиологијата на афтите генерално е непозната. Меѓутоа, ние велиме дека таа е и мултикаузална, што значи дека многу причини може да доведат до појава на афти. Многу истражувања се правени на оваа тема, меѓутоа нешто што е најчесто се поврзува со појава на афтите е всушност стрес факторот. Се вели дека стрес факторот е поврзан многу со афтите и тоа стресот и потна емотивен, физички стрес и било каков. Ние сите во нашата најблиска околина точно знаеме дека одредени наши блиски, па и ние, кога сме болни, многу често ни се појавуваат афти во устата. Или во одредени состојби, кога, например, се чувствуваме, или па кога сме напнати физички и слично. Што значи дека стрес факторот се поврзува со појава на афтите, постојат такви докази. Меѓутоа, дека е апсолутен фактор и дека е неодминлив фактор и дека е единствен за појава на афтите, исто така не се апострофира како таков. Понатаму исто така се смета дека стрес факторот уствари делува на самата мукозна мембрана, дека уствари ја прави лесно приемчива за дејство на други дополнителни фактори кои што потоа го предизвикуваат, ја предизвикуваат појавата на афтите. Исто така сведоци сме дека во рамките на едно семејство, како што е да во едно семејство родители или во повеќе генерации, афтите се честа присутна состојба кај нив, што значи дека можеби генетиката е поврзана со појава на афтите. Правени се испитувања, докажани се одредени предиспозициони фактори кои што влијаат, односно гени кои што се одговорни за тоа да одредени кај одредени пациенти да имаме почеста појава на афти кај некого да воопшто нив и не се да нив и да не ги спомнуваме. Дека одредени витамини исто така се вбројуваат во можните фактори, тоа е точно, затоа што ние знаеме дека витаминот А е еден заштитник на оралната лигавица, додека витаминот B12 е одговорен за клеточното дишење, за реализација на оксидативно-редуктивните процеси. Понатаму исто така битни се за некои битни ткивни состојби во организма, што значи дека нивниот недостиг може да предизвика исто така афта. Во литературата сум прочитала дека кај пациенти кај кои што се дава витамин B12, можна е корекција или намалување на честотата на појавување на афтите, или пак тие афти
всушност да се разречат во текот на нивното, нивната можност да бидат присутни во устата. Но сепак апсолутен фактор дека за афтите одговорен овој или оној фактор се уште не постои. Што значи се уште се држиме до теоријата дека е мултивалентна или поликаузална, мултикаузална, но дека стресот е еден од факторите кои што може би најмногу партиципира во појавата на афтите. Има ли вистина дека кај жените се појавуваат почесто афти во споредба со мажите поради хормонските варирања? Да, точно е тоа, дека нашата популација е повеќе женска, дека афтите повеќе ги се појавуваат кај жените и дека варијациите и промените во прогестеронот и естрогените хормони всушност може да биде исто така причина за појава на афти. Подкрепа на оваа теорија е појава на афтите за време на овулација, појава на афтите за време на пубертетот, но исто така и исчезнување на афтите кога пациентите се наоѓаат во фаза на бременост или во фаза на постклимактеричниот период. Што значи дека луѓе кои што многу имале афти, жени кои што имале многу афти, кога ќе го поминат климактеричниот период, веќе афтите ги забораваат. Што значи дека на вистина има подкрепа дека хормоните имаат вакво влијание, а за тоа се варијациите во прогестеронот и естрогените хормони. Професорке, некои кои што го имаат овој проблем велат дека се сомневаат, дека проблемот го предизвикува некоја алергија на храна, односно на одреден продукт. Треба ли да се испитува такво нешто доколку често се појавуваат афти? Видете, да ви кажам, теоретски да, меѓу другите фактори спомнете и алергијата. Испитувањата докажале дека одредени имуноглобулини, како е пронајдени се во спинозниот слој на епителот и така натаму, меѓутоа некаква цврста поврзданост помеѓу нив не постои. Значи, можна е алергична генеза, но досега не докажана и не да објаснета према тоа, најмалку би помислила дека алергијата може да биде причина за појава на афти. Така, исто така може се најде податок дека кај луѓето кои што прекинале да пушат цигари се јавуваат афти. Предпоставувам дека тоа е поврзано со факторот стрес? Стрес, да. Тоа е поврзано со факторот стрес, затоа што страствените пушачи на вистина тешко се откажуваат. И сепак индиректно стресот некако делува за појава на афтозните морфи. Стресот ќе ја промени мембраната, ќе ја направи лесно и погодна за да ги прими ноксите кои што ја погодуваат и на таков начин многу по едноставно и побрзо се појавуваат афтите. Споменавте дека афтите би требало да поминат за 7 дена до 15, така? Така. И сега што да се направи во тој период за да се смират болките? Значи вака, ние добри резултати, кај афтите треба да ги менаджираме два проблема. Прво е болката и второ е епителизацијата. Афтите и да ги оставиме без никаква терапија, тие може би подолго, нема да биде за 7, но за 15 дена ќе епитализират. Но рите на пациентите да им се помогне, заради тоа обично делуваме во две насоки. Прво да ја намалиме болката, да ја смириме, а второ да ја забрзаме епитализацијата. Па во тој контекст обично ги премачкуваме со афтите, сме имале од минатото многу добри ефекти кога ги премачкуваме со ванилински бои, со метиленско плаво. Сега, мислам, технологијата и фармакологијата е напредната, така да ние користиме една паста, солкодентал адхезив паста, долго време а не имаше, сега повторно се појави во сите апотеки, која што, мислам, баш ја препорачувам на пациентите кои што главно го имаат овој проблем, бидејќи во неја се содржат сите компоненти. И средствата, субституентот кој што ја забрзува епителизација и субституентот кој што ја намалува болката, према тоа ефектите се многу позитивни. Солкоденталот е сосема доволен, така да афтата ќе почне да се намалува во нејзиниот обем, како што кажав, се шири од центар према периферија, а потоа почнува да се повлекува од периферија према центар и со една мал дефект кој што се повлекува за период од 5-6 дена до 7 дена, пациентот веќе ќе заборави дека имала афта. Но тоа не значи дека повторно кај него нема да се појави, кога ќе има нов проблем или кога ќе има нова напнатост или било кој друга причина. Заради тоа солкодентал адхезив пастата е едноставна и добра. Ние долго време а немавме, нејзина замена беше НБФ гингивал гелот, кој што е на база на прополис,
кој што исто така убаво делува на самите авти, меѓутоа има добра адхезивност, меѓутоа добра адхезивност се прилепува долго време, делува на самата раната површина, ја забрзува епителизацијата и исто така ја намалува болката, што значи сепак имавме замена во еден период кога солко денталот у ствари го немаше. А дали се това би можело да се примени и доколку се јави вирусна раничка во уста, која исто така боли? Па да, солкоденталот го даваме исто така и кај вирусните, не е контраиндициран, затоа што имаме солкосерил, кој што го ја забрзува епителизацијата, во неговиот состав има и полидоканол, тоа е анестетик кој што намалува болката, има ензим, кој што уствари ништо не е контраиндицирано и ние кај оние вирусни афекции, каде што на вистина имаме сериозна и богата симптоматологија, ги даваме и тука, секако со дополнение на терапијата која што оди во прилог на лекување на вирусна афекција. Професорке, која е разликата помеѓу афти и орален лихен? О, тоа е неспоредливо. Значи, не може да се сгреши. Не може да се сгреши никако. Афтите си имаат еден, мислам, прво да кажам дека афтите се акутни инфламаторни состојби. Што значи дека тие се повторувачки, кај нив е проблемот тоа што тие се губат и се појавуваат и може да бидат многу потресителни за самата личност, затоа што некој има кондиција да тоа го истрпи, меѓутоа некој после 2-3 налета веќе не сака, не може, мислам, да се бори со афтите, за разлика од ликенот што припаѓа во категориите на орална преканцероза. Значи, незиниот малигнитет е многу слаб, некаде од 0,5 до 1,9% од пациентите завршуваат со малигна трансформација на оралниот ликен, но сепак сериозноста помеѓу едното и другото се немерливи. Разликата е во тоа што афтите се округли и овални формации, тоа се мали ранички кои што се расфрлени, за разлика од оралниот лихен кој што се појавува во три форми, од кој што поопасната форма, бидејќи зборуваме за ранички, е таа ерозивна улцерозна, тоа се големи рани, големи површини, кои што зафаќаат една друго место. Ако овие ранички се појавуваат на лигавицата на усничките, на лигавицата на образите, овдека лихенот се појавува некаде во задните партии на образот. Лихенот има специфика во смисол на неговата манифестација, меѓутоа специфика и во однос на неговиот тек на самата болест. Лихенот не се повлекува за 7 до 15 дена, па дури и најлошиот тип на афти, како што се сатоновите афти, што заздравуваат во период од 30 дена, лихенот не заздравува за еден месец. За него е потребна многу сериозна терапија, многу контроли, што значи дека навистина се неспоредливи. Еден ерозивен лихен, каде што имаме рана, баш голема рана, за да заздрави му треба кортикостероидна терапија, терапија која што ја даваме по шема, терапија која што ќе почне од 60 до 80 милиграми, зависно од тежината, може и со 40 и 60, зависно од тоа од што како клинички се манифестира, и кој што пациент постојано треба да го контролираме затоа што кортикостероидите се даваат преку уста и затоа што тие имаат многу несакани ефекти, па делуваат врз зголемување на притисокот, делуваат врз зголемување на шекерот и тука нашиот приот со ваквите пациенти е сосема различен. Кај овие пациенти болеста не поминува, ние можеме само полошата форма да ја трансформираме во подобра, односно во таа првата ретикуларна и тогаш сме среќни затоа што сме постигнале успех. Со тоа со напомена да пациентите постојано доаѓаат на контроли, бидејќи никогаш не знаеме кога нивната малигност може да ја извадат на површина. Заради тоа, тие две работи практично се исто така неспоредливи едно со друго. Така, а дали предизвикува ранички во устата и оралната лейкоплакија, за што станува тука збор? Па и лейкоплакијата може да заврши со ранички и таа исто така незе, кај неа па, мислам, разликите помеѓу нив овие две болести и лейкоплакијата се исто така огромни. Таа има едно место каде што се појавува е често, а тоа е позади аголот на усничката. Се појавува и на подот, меѓутоа се појавува и на онаа страна на јазикот која што ние не ја гледаме.
многу често е асимптоматска во почетокот и се манифестира како едно црвенило, како една плоча, која што плоча, доколку остане како таква, ние само ја контролираме, но можно е да почне да се разбранува и да почне да ја покажува својата малигност. Покрај еритроплакијата, која што во устата е уште со поголем малигнен потенцијал, леукоплакијата го надминува и лихенот по неговата малигност. Така да најмногу внимателни, всушност, треба да бидеме и со леукоплакијата. Секогаш кога нешто, секаде кога нема да ги забележиме, многу често ни се појавуваат нас дилеми помеѓу тоа дали е лихен, дали е леукоплакија, ако они имаат и лихенот и леукоплакијата имаат атипична локализација. Меѓутоа, тоа го спроведуваме со нашата дилема, ја разрешуваме со задолжително земање на биопсија. Секогаш кога се сомневаме дека станува збор за леукоплакија, никогаш пациентот не треба да биде оставен на контроли, туку напротив, ако регијата дозволува, дури не биопсија, односно ткивен одсечок, туку да се земе целиот материјал, односно ексцизија да се направи на целата површина. Ако пак регијата не дозволува, ако е во близина на плунковните жлезди и слично, тогаш веќе земаме биопсија. Многу внимателно со леукоплакиите, бидејќи тие знаат да направат, својот малигнитет да го изразат многу бргу и со многу лоши последици. Така, значи, доколку во устната празнина имаме некоја раничка што не боли и е присутна подолго од две недели, тоа е нешто што треба да не загрижи? Да, да. Ако лекарот не може да ја поврзе со ниту една болест, ако не може да одгатне за што станува збор, дали е повреда, дали е афта, дали е лихен и така натаму, а раничката е третирана и упорно немаме резултати, или резултатите се скромни, или резултатите изостануваат, значи во сите тие ситуации ние треба да се загрижиме. На вистина устата е место каде што може се случуваат многу бенигни состојби, имаме многу бенигни состојби, но и место каде што и се појавуваат малигноми. Заради тоа, секоја раничка која што не поминува во рок од 15 дена, задолжително треба да се прослади на еден друг начин, да се земе биопсија и да се види за што станува збор. Тоа е само во ситуации кога ние не можеме да ги поврземе со ништо. Нашите раничките во устата, ако знаеме дека е сатонова афта, таа може да трае и 30 дена. Тогаш сме ние мирни, немаме проблем. Но ако не можеме, но ако не ја поврземе со ниједна болест, тогаш веќе треба да се помислиме за нешто многу сериозно. А зошто е сериозно доколку, да речеме, афтата повторно се јавува на истото место? Знаете што, еднаш повреденото место и еднаш епителизираното место, ако е од минорните афти, афтата ќе заздрави и повториот пат. Но, ако имаме од тие големите мајорни афти, кои што реков дека се, тоа се цели чиреви, рани, со длабоки, со голема длабочина, со ивици назабени, со една патологија, една интересна клиничка слика која што и загрижувачка, секако дека времето на неговото заздравување ќе биде подолго. Ткивото, за да ја добие својата морфологија, за да го добие својот еластицитет, му треба време. Ако за кратко време повторно на истото место се појави афта, тогаш ткивото го губи својот тургор и практично на тоа место, на таа тврда површина, се појавува нова афта. Пациентот уште не се опоравил од едната состојба, таа состојба, новата, уште повеќе му ја продлабочува веќе настанатата состојба. Ако е тоа јазикот, пациентот нема да може нормално да го движи јазикот, нема да може добро да се храни, нема да може добро да зборува. Сето тоа кај него прави тензија. А да не зборувам, ако едно ткиво кое што на еден начин е измалтретирано и доколку не се врати во првобитната состојба, е исто така еден проблем на кој што треба да се посвети малце повеќе внимание. Затоа е изгодно. Каде треба да се јават лицата кои што имаат ваков проблем со ранички во устата? Дали треба кај стоматолог или пак треба на друго место?
Мислам дека бидејќи раничките може да бидат од беззазлени, па до многу сериозни, прво треба се почне од матичниот лекар. Не треба за секоја раничка да се прави паника, затоа што понекогаш раничките без ништо да ги третираме може подолго време, може би поболно, меѓутоа ќе се повлечат. Затоа матичниот лекар е тој кој што ќе направи проценка дали оваа состојба треба да ја види специјалист или не. Вообичаено доаѓаат на нашата клиника, клиника за орална патологија и медицина и за пародонтологија, а ние па, доколку пак видиме дека станува збор за ранички кои што се сериозни и ранички кои што може во себе да содржат малигнитет, или ние мислиме дека може се веќе да речеме некоја орална преканцероза, тогаш ние ги испраќаме на клиниката за максилофацијална хирургија. Така да соработката нас не е одлична со нив, секогаш кога во нешто се сомневаме, секогаш во нешто кое што ние не можеме да го направиме или треба, тоа припаѓа во обемот на обврските на максилофацијална хирургија, ги испраќаме и секогаш имаме резултати на пациенти кои што нели се одговорни и се грижат за своето здравје. А кога се работи за децата, дали и тие треба прво да се јават кај матичен лекар? И колку често кај нив се јавуваат афти? И дали раничките во устата во детството најчесто се последица на некои вирусни инфекции? Значи вака, децата многу малку страдаат од афти. Афтите се јавуваат во некоја си возраст меѓу 20 и 40 години. Афти не дека не се појавуваат кај децата. Познати се состојби на афти кај новороденчиња. И тоа афти со некоја специфика кога мајките ги бришат со груби платна или пак на пример не употребуваат, не одржуваат некоја соодветна хигиена и слично, и тие се појавуваат некаде на тврдото непце. Но најголем дел од раничките во устата кај децата се од повреди. Случајни повреди. Децата знаат да се играат со играчки, да ги ставаат во уста со пенкалца, со моливчиња и така натаму. И на кога родителите не знаат или кога родителите не ги виделе, можно е да имаат некоја таква повреда. Доколку детето качи температура, веќе раничката не ја третираме како повреда механичка, туку веќе се размислуваме дека станува збор за вирусна афекција. Кај децата да се разбереме, некои си сериозни вирусни афекции нема. Тука се најчесто херпетичниот стоматитис, кој што 90% од децата помеѓу втората и петата година го имаат. Некој во потешка клиничка слика, некој во полесна клиничка слика. Родителите доаѓаат избезумени, тогаш и грлото им е црвено, одат обично прво на педијатар, па доаѓаат кај нас. Но температурата поврзана со раничка е секогаш вирус, мислам овака просто кажано, а обичните ранички се секогаш повреда кај децата. Афтите може да се појават веќе од 18-та, 20-та година и така натаму, но афти кај дечињата нема. Доколку имаме ранички во устата, може да бидат и резултат кај бебињата, да кажеме, може да бидат резултат на една кандидомикотична инфекција, може да биде сор. И слично, што значи дека патологијата е многу богата и многу комплицирана. Дефинитивно и сосема на крај, на кратко, дали тие херпетични ранички кај децата може да се лекуваат? Се лекува ли херпесот? Па херпетичните ранички секако дека се лекуваат, значи тоа е раничките влегуваат во комплетна клиничката слика, клиничката манифестација на болеста. Ние имаме третман општо го спроведуваме кај децата заради температурата, заради ангината, се дава заради реакција на лимфните јазли, затоа што е можно тоа. Тогаш даваме антибиотици, антипиретици, а во устата благи антисептици, средства со кои што ја забрзуваме епителизација, средства со кои што ја намалуваме болката, го улеснуваме хранењето на децата со бора-глицерин. Значи, имаме богата палета со која што тоа го правиме, го улеснуваме периодот кој што навистина за нив е проблематичен. Не е лесно да имаш херпетичен стоматит, поготово ако тоа е во права клиничка манифестација. Имаме и лесни форми со двете ранички во устата поминуваат, но имаме и поосетливи деца кои што имаат баш бурни реакции и имаат голем проблем. Професорке, ви благодарам за вашето денешно гостување. Секогаш е задоволство да се разговара со вас и навистина ни беше чест што ја прифативте поканата да бидете дел од Телма Амбуланта. Марија, ви благодарам и на вас, и мене секогаш ми е задоволство кога ќе бидам повикана. Се надевам дека
Ова емисија ќе биде на некој начин, како да кажем, не во смисол поучна за нашите Така, пациенти, им за разјасни нашите многу работи сотрудници поврзани со и раничките. да, мислам дека многу работи разјаснивме, а како дека ќе имаме и друга прилика, па ќе доразјасниме и тоа што не успеавме вечерва. Така, бидејќи сепак терминот е ограничен, имаш уште многу работи за кои што можевме да разговараме, но ете, ќе имаме уште едно продолжение. Се надевам наскоро. Почитувањето Добро. беше се во денешната Телма Амбуланта. Гостинка ни беше почитуваната професор доктор Миријана Поповска, специјалист по парадонтологија и орална медицина од Универзитетскиот стоматолошки клинички центар во Скопје. Ви благодарам на за вашето внимание и се гледаме секој работен ден на Телма кога заедно учиме за здравјето. До гледање.